Во време кога интернетот го окупира светот, ТВ екраните се сменија, но не и традицијата на гледање на телевизија во Македонија, потврдуваат најновите истражувања на Агенцијата за аудио и аудиовизуелни медиуми. Преку ТВ екраните се информираат 7 од 10 луѓе кај нас, или 70% од граѓаните. Речи си една третина минуваат повеќе од 4 часа дневно пред телевизор, вели директорот на АВМУ Зоран Трајчевски. Помеѓу 67% и 71% од публиката се информира преку телевизијата. Исто така, традиција на нашата публика е дека голем дел од времето поминуваат пред телевизиските екрани и согласно нашите истражувања 29% од населението гледа повеќе од 4 часа телевизија дневно. Најчесто информациите кои што граѓаните ги користат од телевизиите се 66% се информативни содржини, останатите сега ќе ги ставиме во наводници медиуми, односно средства преку кои што граѓаните се информираат, се извор и на лажни вести. Додека сегашните закони, интернет порталите и видеоплатформите не ги дефинираат како медиуми и нив никој не ги контролира, тешко оди борбата со пиратеријата и почитувањето на авторските права, чија заштита треба да ја обезбедат синџир на институции, велат од АВМУ. Агенцијата ги контролира телевизиите и радијата и кабелските оператори. Секогаш кога констатира такви прекршувања, го известува Министерството за внатрешни работи како надлежен орган кој што е задолжен да покренува постапки заради непочитување на авторските и сродните права. Но тоа е еден цел систем во кој што се вклучени обвинителството и судовите. И доколку тој цел систем не е поврзан и не функционира, односно во било кој негов сегмент имаме прекин, тогаш нема да има резултат во борбата против пиратеријата. Инаку 21. ноември е светскиот ден на телевизијата, прогласен како таков со резолуција на Обединетите нации пред 26 години, чија цел помеѓу другото е зголемување на свеста за влијанието што телевизијата го има во градењето ставови кај публиката и улогата во свртување на вниманието кон економските, здравствените и други обштествено клучни прашања.